За вашето утрешно мени како главно јадење ви предлагаме да подготвите шницли со резанки во бешамел. Во тенџере на оган го ставаме маргаринот да се растопи. Откако маргаринот ќе се загрее, во тенџерето го додаваме брашното. Мешаме со лажица. Откако брашното ќе се испржи, во тенџерето го налеваме млекото. Посолуваме. Откако бешамел сосот ќе ја добие потребната густина, го тргаме тенџерето од оган. Во друго тенџере на оган со завриена вода го ставаме месото да се обари. Керамичката тава за печење ја намрсуваме со маргарин. Во тавата го ставаме обареното месо. Во тенџерето со бешамелот ја додаваме киселата павлака. Мешаме со жицата. Месото во тавата го попрскуваме со масло и го преливаме со неколку црпалки од водата во која се бареше. Посолуваме. Нарасуваме мелен црн пипер. Ја затвораме тавата со алуминиумска фолија и ја ставаме во рерна. Печеме 90 минути на температура од 210 степени. Во тенџере на оган со завриена и посолена вода ги ставаме резанките да се варат. Додаваме масло. Го покриваме тенџерето со капак. Сварените резанки ги истураме во цедалка. Ги плакнеме со студена вода. Месото го сечеме на шницли. Шницлите ги враќаме во тавата. Врз шницлите ги нанесуваме исцедените резанки. Врз резанките го нанесуваме бешамел сосот. Врз бешамелот нарасуваме рендан пармезан. Тавата ја враќаме во рерна. Печеме уште 45 минути на истата температура. Ги сечеме шницлите на парчиња. Четири парчиња ставаме на чинија за сервирање. Украсуваме со четири листа зелена салата. Врз секој лист салата ставаме по една ротквичка засечена во форма на цвет. Шницлите со резанки во бешамел сос ги попрскуваме со маслиново масло. За подготовка на ова јадење нам ни беа потребни 2,5 часа. Добар апетит!